На гламурозен настан, кинескиот Xpeng ја претстави новата генерација на својот хуманоиден робот, кој беше толку уверлив што мораа да го распараат на сцената за да покажат дека внатре не се крие човек. Наречен е Айрон и способен е за многу нешта. Зборува, оди, покажува кунфу вештини и друго. Овој робот еволуира со години, сега е веќе во седмата генерација и располага со сопствен модел на вештачка интелигенција. Согледувајќи ги неговите потенцијали, Xpeng објави дека од идната година ќе се започне со масовно производство. Според компанијата, пазарот за хуманоидни роботи ќе биде поголем отколку за автомобилите, а трошоците за нивно производство со текот на времето ќе се намалат на ниво на оние за електрични возила.